Зградата на ВМРО-ДПМНЕ е под хипотека, имаат долг од 8 милиони евра, но Мицкоски тврди дека на време си ги исплаќаат обврските. Кампањата ќе ја финансираат како и досега од членарини на членството и донации, но ќе мора да подигнат и кредит. Немаме никаква, како да кажам, никакво предупредување од страна на доверителите за тоа дали на време ги сервисираме нашите обврски или не. Заклучно со 1.2.2020 година сите обврски на партијата се сервисирани онака како што достасуваат. Се надевам дека ќе немаме потешкотии и во иднина да ги сервисираме тие обврски и покрај незаконската одлука на судот да го замрзне имотот на партијата и покрај тоа што државата оние средства кои што ни следуваат со закон за финансирање на партијата не ги исплати пред изборите да врши дополнителен притисок. На прашањето дали би прифатил донации од контроверзни личности, Мицкоски одговори дека на веб страницата на партијата е објавена сметката на која може да донира секој што сака. Дали би прифатиле донации од, ево, од Орце Камчев и Сашо Мијалков? Апсолутно, од секој граѓанин во оваа држава. Зоран Заев, Орце Камчев, Сашо Мијалков, Никола Груевски, еве, вие, било кој, кој што цени дека треба и сака да помогне, добре дојде. Деновиве партискиот потпретседател изјави дека долгот на партијата е направен главно за изборни цели.